Еден аспект од нашето барање дека, односно укажување, беше дека ваквата предлог мерка од страна на Комисијата за заштита на население против устав. Против устав од аспект дека никој не може да ограничува правото на работа. Од она предлог мерка што истакна министерот, многу видно се гледа според мене, според нашиот синдикат, дека доколку немате една примена вакцина или немате PCR тест, вас ќе биде забрането да влезете на работа. Како тоа ќе биде забрането, уште не знаеме. Меѓутоа, мора да внимава владата утре во текот на седницата која ќе се носи одлуката и треба да знае, а мислам дека знае, дека не може и не сме да донесе одлука со која ќе го дерогира Уставот на Република Македонија, ќе го дерогира позитивните законски норми. Оваа стимулативна мерка е презадоцната, требаше за нејзе да се дискутира многу порано. Затоа се и овие 15 дена, затоа се и овие 30 дена пролонгирање на целокупната имплементација на овој проект. Меѓутоа, кога ќе дојдеме до ситуација дека тоа не го разговаравме во изминатите 3-4-5 месеци за кои во кои што предупредувавме дека вирусот ќе предизвика една тешка зима и овој четврти бран ќе биде практично продолжен, ќе биде долг, ќе премине во пети бран или како сакате веќе да го наречете. Сега се наоѓаме во ситуација кога тоа го правиме практично во 5 до 12 и неаме некои опции или искуство од околните земји кои што можеме да ги примениме.